Луѓето за кои предпоставуваме дека ги познаваме, понекогаш знаат да не изненадат, па можеме да заклучиме дека за нив сме знаеле само онолку колку што тие ни дозволиле. Дел од јавните личности се представуваат во поинакво светло од реалноста, додека останатите секогаш се во опуштено издание, израчат каде да се појават. Димитар Атанасовски е секогаш насмеан пред камерите, па решивме да го ставиме на распит пред објективот на камерата на бекстејдж. Кажи ми го твојот најголем страф. Најголем страф? Од тоа да ми поставуваат вакви прашања. На кого би се заблагодарил јавно? Јавно? На сите што ми помогнале во животот, а ако почнам да ти се заблагодарам, ќе ти траат 100 емисии. Што ти фали физички, емотивно и духовно? Физички ми фали да гради да дигнам малце, пошто паднат сум на гради, а емотивно не ми фали ништо, а духовно, не знам, да идам почесто по манастири. Без кои три работи не излегуваш од дома? Без ключеви од кола, ключеви од дома и патики. Моќ или пари? Ни едно, ни друго, бе, брат, шо ке ти е? Твоето прво пијанство, разкажи ми нешто повеќе за него. Леле, каква обшта катастрофа е тоа. Првото пијанство ми од Узо и памтам само дека се разбудив у 6 савајле на плажа у Охрид, пошто валјда голи сме се бањале после пијанството, исповратен целиот и мислам дека доста е. Кажи ми, какво мислење имаш за пластичната хирургија? Супер си е, на кој му треба, нека си тера. Мислам дека е убав дел од медицината кој што е прво измислен за да им помогне на луѓето за оние кои што имаат мака, а после од естетски карактер, на кој му треба нека користи. Омилен збор и збор што не го сакаш? Не го сакам во принцип, а многу често го користам, а омилен збор ми е, не знам, сакам. Се е по твое или пак правиш компромис? И зависи за кого ме прашаш. Ако е за дома, правам компромис за да се да е по мое. А инаку гледам у животов, се да е по мое. Со што не би се занимавал никогаш? Со политика. Каква мислен имаш за аферата за една вечер? Па имам добро мислење за аферата за една вечер. И ако мислам дека ако мене лично ме прашаш за афера за една вечер, моите афери за една вечер завршија многу одамна. Пред многу вечери завршија. Кажи ми, кога последен пат си плачел и зошто? Сеја плачев кога ми се јави дека ќе ме снимаш и така малце тешко ми падна на душа. Кој звук го сакаш, а кој те нервира? Звукот кој што најмногу го сакам периодов е тато кој ќе ми рече керка ми, а најмногу ме нервира кога исто керка ми ќе ми рече чекај ја да ти кажам. Кога би имал магично стапче, што би променил во светов? Па да се луѓето поведри и полабави заради тоа што се повеќе и повеќе гледаме нервозни ликови кои што не допринесуваат на никаков начин за добробитот на општеството, така што малку повеќе среќа и насмевки на лицата на сите, ето тоа. Што те прави тебе среќен? Мене среќа ме прават луѓето околу мене да се срекни, да се насмеани, да се весели, да се здрави, да се живи, тоа ми е најголема среќа. Веруваш ли во љубов после неверство? Борче, какво ти е ова прашање, жити се? Па не знам дали. Не, да пробам па да ти кажам, ама да не се најлјути жена ми. Убава или интелигентна жена? Абе да има добар карактер, најубаво. Кога си имал најдосадна публика на настан? Најдосадна публика на настан? Па нема да кажам за каков настан, ама можам да кажам само најдосадна публика, она публика што не те слуша уопште. Така што дојде не за да се слика или за да си седи на телефон и таа за мене е најдосадна публика. Раскажи ми за сеќавањето на твојата прва љубов. За сеќавањето на мојата прва љубов или моето сеќавање за мојата прва љубов? Твоето сеќавање за твојата прва љубов. Па моето сеќавање за мојата прва љубов, така многу убаво искуство во животот, кога прв пат чувствуваш некои работи што не си ги чувствувал до сега, односно љубов која што не си ја чувствувал до сега и у принцип е убаво искуство кое што никој верувам дека го нема заборавено. Доколку се на твојата сметка ти пристигнат 1 милион долари, што би купил прво? Па брат, пред 5 минути 2 милиона ми стигнаа, така што сувишно е ова прашање да ми го поставаш. Не, чекай. 1 милион, па што знам што би купил? Би купил еден тон онакви пакувани салати, храни и слично и би ги дал на луѓево да ги делат на бездомници. По твојата смрт, каде мислиш дека ќе завршиш, во пеколот или во рајот? 2 метра под земја. Покрај тоа што знаеме дека Димитар е авантурист, грижлив татко и сопруг, во рубриката 21 прашање, тој ни откри многу повеќе.